Dobar dan, počuvane dame i gospoda. Eve, dojede vreme za ušte jedna emisija Vozenje so Vučić. Останете на Еден ТВ, бидејќи сега следуваат рекламите, нашите помагатели. Јас да се подготвам и ведно се враќам, почнуваме, бидете тука! Да ви ги представам нашите помагатели на нашата емисија. Почнувам со Фортекс. Ви го представувам Диаврон 600, најбараниот додаток во Искрана кој направи вистинска револуција низ македонските аптеки. Специализирање за диабетичари, а допренесува за разградување на шекерите во крвта. Помага за нормална циркулација и при отежното движење, за одржување на нормалната функција на нервниот систем, како и намалување на чувство на замор и слабост. Задолжителна употреба од 6 месеци, а го има во сите поснабдени аптеки во земјава. Запаметете Диаврон 600, чувар на вашето здравје. Чуваме со Кадино, моето брашно. Веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Потоа, Елит Кафе да се ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домакинство и бела техника. И сега нашите нови пријатели, Сано Соковина. Една од најстарите фабрики за производство на сокови, што децата најмногу ги сакаат. Бучен Козјак, број 1 производител на најквалитетно кисело млеко во Македонија, дефинитивно, тоа јас ви го гарантирам. Избран од населението и препорачано Сдружение на педиатрите во Македонија за сите новороденчиња. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу ви верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Тонус Леб, леб на иднината. Тонус е леб без брашно, идеален за здрава исхрана, погоден за луѓе со нарушено здравје, за болните од диабетес и анемија. А тука е и маслото Бисер, единствен произведувач на висококвалитетно сончогелево масло. Сандеј. Сандеј колачињата. Животот е посладок со Сандеј, празник за очи и за душа. Домашни колачиња кои ќе оживеат секоја трпеза. Бета-глукан, печен додаток на исхрана за силен имунитет, допринесува за нормална функција на имунолошкиот систем кај деца над едногодишна возраст. Се препорачува да се зема превентивно за време трајање на инфекции и после болести за побрзо поправување на исцрпениот организам. Има овошен вкус и е на природна база. Може да го најдете во сите послабени приватни аптеки. Драги наши гледачи, добро ви вечер. Уште едно овој пат специјално дружење. Знаете дека секој петок се дружиме со големите звезди од нашата и екс естрадата. Овој пат кај мене на гости е еден господин кој жари и пали низ Македонија и у последните неколку години, нека не ми замери никој друг, звезда број 1 во фолк водите во Македонија. Како тргнала работата ќе биде и пошироко, но за него нешто подоцна. Дозволете ми да си ги поздравиме нашите спонзори Bio Vitalis, тоа е Бета Глукан, ова тука што го гледате. Инаку Бета Глукан од Bio Vitalis е течен додаток на исхрана за силен имунитет. Допринесува за нормална функција на имунолошкиот систем кај децата и тоа над една годишна возраст. Внимавајте, се препорачува да се зема превентивно за време трајањето на инфекциите и после болеста. За побрзо опоравување на исцрпениот организам, дефинитивно бета-глукан. Содржи бета-Д-глукан од квасец, витамин С и цинк. Има овошен вкус и е препорачлив за деца над една година. Кога што кажав, може да го најдете во сите поснабдени приватни аптеки. Запаметете го бета-глуканот, оваа кутивче и побарајте го, нема да сгрешите. Исто така, еден голем поздрав до нашите генерални спонзори, Фортекс од Бугарија. Пробиенот е тука, пред мене. Знаете дека се сега времења на разноразни кашлици, настинки, па нередко докторите препишуваат и антибиотик. Е, сега, кога ќе земете антибиотик, исклучително добро би било пробиен да се земете. Знаете зошто? Затоа што тој е единствен од сите други слични пробиотици кои го има
B1, B2, B3, B6 i B12. Znači, jedno na den ne bi bilo lošo, so jedno apče od onije što bih prepišao od doktora antibioticite. Potom da bi pozdravam tonus, lep na idninata, lep bez brašno, tuka se sano sokovi, elit kafe, sande i kolačinjata, biser maslo, bučen kozjak, i što uštene, aj peškirite da ne se ga zaboram, protirka, pozdrav specijalen i do vas. Sega so naši od gostin, izvinete, 2 minute beja za zapoznavanje so našite staronovi prijatelji. Jedan kratok džingl i vedna se vraćamo. Iveta! Dojde red da se pozdravam, da go pozdravam, a i vi da go zapoznajete. Денешниот од наш гостин Јордан Митев, здраво. Јордан, здраво, драги. Како си ви? Добро дојде. Добро ве најдов. Ама морам да ти признам дека си стварно еден од поретките професионалец баш во права смисла на зборот. Кога ќе кажеме во толку саат, во толку саат. Еве го Јордан дојде како што се договоривме и тоа директно од Радовиш. Да. Предпоставувам. Па се трудам да бидам професионален. Прочеме и за човек да успее и нема друг пат освен да биде професионален. Така, така да тоа е. Тоа е како оче наш и нема едноставно друг одговор на ако човек сака да се занимава професионално со некоја работа, без разлика дали е музика или било што. Так. Јордан, предпоставувам дека оваков двокатен автобус прво немаш време, а и не си во Скопје. Кога последен пат си се возил со автобус на ЈСП? Да, во Скопје. Баш кога разговаравме пред снимањето на емисијата, последен пат се возев кога бев студент. Тоа беше некаде 2005-2006 година кога снимав мојот прв албум, аудио албум овде во Скопје. Каде што како студент тргнував некаде од центарот Рекорд и мислам дека требаше да сменам 2 автобуса од тие постарите што беа долгите. Така. Кај што беа натре со многу народ, јас на товаре со хармоника, со кавали, со гајди, со 300 чуда. Од еден автобус ќе се префрлат на друг, ќе стигнат до Драчево и бидејќи студиото беше во Долно Висиче, имаше едно 2-3 километри. Кај Бубе? Кај Бубе, да. И често бидејќи немаше пари за такси, значи мораше тие 2-3 километри од автобусот до студиото да одам пешки и повторно назад. И со се хармониката? Со се хармониката, така да чест ми е што еве сега после едно 13 години сега имаме VIP возење со еден од поновите автобуси во Скопје. Така е, баш ми е драго, ете. Ни на сон не сум мислел дека ќе дојде така. Ама ни на сон не сум мислел дека оваква емисија постои. Да. Е, постои? Да, уникатно. Тоа може да му текне само на Драган Бушич. Ивета! Јордан, да почнеме ние прво да го испочитуваме тоа како квиз демек, а да. Потоа низ прашањата, ќе додирнеме многу теми, имаме точно 40 минути на располагање. Да ја пуштам прва песна, видам дали ја знаеш, верувам дека ја знаеш, и нешто врзано со неа. Може, режија, пуштајте. Кога трна цвето од кургина, дроби со историјата на оваа песна, дали ја знаеш? Е, историјата на оваа песна ја знам, да. Оваа песна е навистина една од, па можам да кажам слободно, од македонските стари песни, т.е. ново компонирана, меѓутоа веќе обнародена песна. Така е, така е. Покојниот Абас. Да, покојниот Абас веќе, ете, мислам дека 2-3 години не е меѓу нас, меѓутоа таа е негова авторска песна. Јас лично се познавам со него, бев неколку пати гостин кај него дома и кај неговата фамилија, еве да колку ја гледат емисијата ги поздравува. Поздрав и од мене исто така, голем поздрав. Таа е песна која што е врзана со моите почетоци.
таа песна врзана со вас, врзана со многу песни, многу интерпретатори на Балканот кои што ја отпејале. Меѓутоа, некако со таа песна почна и мојата кариера. Јас во едно интервју имам кажано дека кога вие бевте популярни со тогашното шоу, вашите 5 минути, да. Јас бев... Се секам беше на Вазенот во Радовиќ, да. Имаше многу да. Публика. Јас бев некој си, не знам сега, ако е тоа било 96-7, јас сум бил 10-ина години. Да. И бев надвор од конкуренција. Нормално. Но ме пуштивте да отпеам песната додека беше пребројувањето на гласовите за повозрасните. И мислам дека сега гледам сликата како преполниот базен со многу публика, околу 500 гости може да имаше. Јас бидејќи бев мал, со тој детски пискав глас, ја отпеав песната, стана целата публика. И ете, таа песна некако кога почна и мојата кариера, ја обработив, ја препеав, имам за неја еден видеозапис. И со таа песна ја почнува една друга моја етапа после овие 2-13 години професионална кариера во Македонија. Пред неколку дена добив покана од Грант да истата песна, почувајќи неколку други, ги отпеам во занимната продукција. Така да некако цело време кога тренам свето е дел од мојот живот и од мојата кариера и навистина е една од моите омилени песни. Ти ми кажа дека сум ти поклонил чоколадо, ја не се сеќавам, да, ти добро се сеќавам. Да, ја се сеќавам на тоа чоколадо. Како беше? Блок чоколада. Блок чоколада. Да, тие жолтите. Аха. И многу сакам да бидам како... Беше среќен. Бев многу среќен. Многу сакам да бидам како тогашните Драган Вучич, Горан Алачки и сите тие нели познати имиња кои што беа во тоа време. Меѓутоа имав проблем без мал. И а сакаш брзо да израснеш? Сакам брзо да пораснам. И знам, кога бев нижо музичко училиште, моите наставнички тогаш рекоа: Јордан, ајде ке ти пуштиме да пееш на Златко Славич. Јас рекоа: ма како Златко Славич, јас ке пеам на Цветници, на Валандово. А како ке пееш, само се возрасни пејачи. Не, јас таму ке пеам. И никогаш јас не... Да, никогаш не запеав како дете на детски фестивал. Некако таа народната музика ми беше при срце и секогаш се гледав дека припаѓам таму. И еве, и таму сум ден денес. Сега да те прашам нешто. Кој е по тебе... Што народов го тера, дали изборот на песните твои, дали твојата интерпретација со толку прегледи на YouTube? Мене кој ми кажа, моите организатори овде, дека е преку 3 милиона, но тоа е цифра. Што им правиш на луѓето? Ја пушташ и готово, одма прегледи колку што сакаш. Па вака, јас секоја сум кажал, публиката не можете да ја лажете. Може да се случи еднаш, два пати, три пати, меѓутоа, во континуитет, повеќе години се гледа кој вистина работи, кој го тоа работи од срце. Така. И покрај сите останати работи, мора работата со сакот срце, да видиш искрен према својата работа и према публиката. Тоа публиката ќе го види и ќе го награди. Кај мене е случај таков, да јас не ја правам ништо посебно на публиката. Јас оваа работа, јас срце, јас сакам, на вистина ја сакам. Сакам да оставам белег на мојата работа, белег во македонската фолк музика, без разлика во која форма е, дали е традиционална, дали е малку помодерна, бидејќи јас имам и помодерни фолк песни. Сакам едноставно да бидам професионален во тоа што го работам. И ете, публиката тоа го забележува. Затоа има можеби милионска гледаност на интернет, која што е редкост, бидејќи сепак ние сме мал пазар, мала публика, но која ќе направам јас на така малку анализа, бидејќи можам тоа да го следам на интернет каде и што се гледа. Значи јас имам гледаност од Канада до Австралија, од Русија до Јужна Америка. Луѓе кои што случајно налетале на Балканот, случајно налетале на некоја фолк песна и стигнале до мене. Тоа ми е посебно драго. Тоа ми кажа. Последнава песна што правиме муабе, тоа е Радовишка, така? Последнава песна што е Ајшто ми рак имам бабода, таа е стара Радовишка песна. Се пееше од локалните групи, уште јас кога бев дете, по свадби, едно друго. Меѓутоа, некако цело време песната остануваше околу Радовиш, никако да излезе надвор. Кога почна мојата професионална кариера, широм Македонија, широм диаспората, јас од време на време ќе уфрле во репертоар таа песна. Гледа дека публиката реагира на песната, иако во текстот се спомнуваат некои локални места, кои што не се познати за народот, не знаат каде е Раклиш, каде е Раклишките моби, железа да бидам, каде е Оравица, целото.
но некако публиката реагираше на таа песна и до ден денес ми е чудно како која е магијата на таа песна која што ето успеа да влезе во народот и не, мислам дека ако продолжи вака ќе биде како трен како кога тренот светот како битола во роден крај сите тие македонски народни фолк евергрин како може баш ќе остане. Добро, ја прегледам да ја слушнеме малку, може? Може. Ајде да ја слушнеме малку песната за која песна станува збор. Вие што не сте ја слушнале, слушнете ја сега барем строфа, строфа и пол, потоа веднаш се враќаме со нашиот разговор. Слушавме песната, дел од песната. Јордан, да почнеме ние малку со квизов. Може. Да го испочитуваме тоа малку. Може. Па потоа ние повторно ќе се враќаме. Само немојте ми многу тешки прашања. Ако е тука. Јас дојдов, не спремен за испит. Ако вас ме ке испитите, како поминуваше на факултет? На брзинка. Па мислам дека поминувам добро и одлично. Еве кога сум кај факултетот, јас би сакал да го поздравам мојот ментор на моите постдипломски студии, мастер студии, тоа е професор Живо Инглишич, кај него дипломирав. Еден поздрав до Жиле, Жиле е еден поздрав и од мене. Еден голем професионалец во кој што научи доста, колку што може да научи во тој студентски турбулентен период за мене. Како приватно, така и професионално, исто така во мој од моите студентски денови спаѓа и меѓу почитуваните професори Драган Друтовски. Ете поздрав и до него и до неговото семејство. Така да има прилика да учам од врвните уметници, инструменталци, композитори од Македонија. Супер, одлично. Поминував добро, иако често пати од настап мораше утрото да се појавам на хармонија или не знам кој друг предмет, меѓутоа успеав да... Ама Жиле ги почитува луѓето што живеат од тезги, така наречено, затоа што паралелно студираше, бидејќи ние сме генерација и многу сме близки. Да. И јас и он живеевме од тоа навечер што свирам. Да, абсолютно. Така, тоа го почитувам јас, да. А сигурно и професор. Да, па затоа и јас го почитував како професор многу и ден-денес ќе го почитувам. И ќе го почитувам, бидејќи тој знае како се печали... Како се кали шеченикот. Како се кали шеченикот, да. И така се станува, мислам, дека така се станува голем умет. Абсолютно. Затоа што не е уметноста само книгата и образованието и дипломата, него настапите, свирките, без разлика каде, дали од тракторска приколица па се до не знам кој луксузен хотел, сето тоа е едно искуство, запознавање на секаков тип калибри на луѓе и едноставно тоа ме прави да се изградите во еден така исчеличен музичар така и човек. Истото сум го поменал, затоа велам само така е. Да. Не ги читаш мислите. Одиме со мојот, многу тежок квиз. Од кого дури будалиот бега? Според една позната изрека, од пијаниот или од женетиот? Дефинитивно од пијаниот. Нормално од пијаниот е, така е. Второто, Харли Дејвисон е позната марка на парфеми или моторцикли? Па може да има некоја линија на парфеми, не знам, јас не сум баш обожувател на таков тип на мотори, меѓуто дефинитивно е... Мотор. Моторцикл, одлично. Трето, фестивалот на народни песни и инструменти Пеце Атанасовски се одржава во Долнене или в Кривогаштане? Пеце Атанасовски, мислам, како студент ја прочитав неговата книга, биографијата што ја имам за неговиот живот и
Дефинитивно, тоа е Долнери, така, е многу познат наш фестивал, кој што има продефинирано многу инструменталци, многу традиција. Од цел свет. Од цел свет. Така да... И ден денеска. Да. Добро врват, морам да кажам. Тоа е точен одговор. Да. Она што заштипјани е пастармајлијада, тоа завелешани е питијада или татлидијада. Што е тоа? Велешаните, што прават? Велешаните прават... за секе и таму имам учествувано, тоа е питијадата. Така е. Пред 2-3 години, мислам, бе поканет од организаторите да настапам таму со еден мој на концертот час и половина, така да тоа е питијадата. А чекај, а Радовиш Сомунијада и Татлијада има? Сомунем Татлија? Сомунем Татлија. Е. Да, тоа беше е, сега пред Кенеден. Каже ми, која е разликата помеѓу Велешково и ова? Што е? Па, нема некоја кој знае колку голема разлика. Месото е тоа. Има нешто во начинот на подготвување на месото. Мислам дека питијадата е со јајце натре. Велешката, така. Велешката, да. Додека Радовишкиот Сомун е чисто свинско или пилешко месо или са здрама, ние што викаме. Тоа е говенско, мислам. Да. И се подготвува да речеме без некои посебни... Фурна. Да. Уште ли, јас се сеќавам порано, кога се одем со модел из Македонија, со ваше 5 минути или нешто, ќе нарачаат во фурна, сабота или недела, и ќе си ги земат за дома, дали за доручек, за ручек. Да. Уште ли тоа? Да, уште тоа. Има? Поготово од овој период сега, кога ќе почне малко да станува ладничко, поготово зимниот период. Со винце. Со винце, со расолница. Аха. Знаете што е расолница? Да, расолница, да. Мислам, тоа е, надвор има снега, вие внатре јадете топол. Охо-хо. Самон со вино или со расолница, тоа е деликатес. Мора да бидеме да радовиш некога. Кога ќе ми бидете гости со целата екипа и вие, нема проблем. Ама кога ќе бидеш таму, затоа што не можете да чекат човек дома. Ќе најдеме време, сигурно. Одиме со уште едно прашање. Тенискиот Grand Slam турнир Australian Open се одржува секој јануари. Каде? Во Мелбурн или Сиднеј? Јас бев таков и како студент, ако не ги одговорам сите прашања, не сум задоволен со ништо. Мора кај мене да биде или... До сега имаш осмица. До сега осмица. Се случуваше некои испити самиот да ги поништувам, бидејќи не бев задоволен самиот од себе. Затоа што јас бев човек кој што сакав јас да знам, да научам, да го научам за најето, а не туку да положам. Јас мислам да ќе ви одговорам и на ова прашање со точен одговор, тоа е Мелбурн. Колку пати се било во Австралија? 11. Не стигнали? Па, вклучувајќи ги моите приватни патувања, бидејќи мојата сопруга е од Мелбурн. Аха, не сум знаел. Да. Па, гледате, да. Гледачи, секаде нешто ќе се научи, па и кај нас. Да. Мојата сопруга е од Мелбурн, таа е таму роден и таму живееле. Вклучувајќи ги моите професионални 8 гостувања и трите приватни, значи точно 11. Еден сум сега. Сега сме еден. Ама ти беше ишнеш, мене не би се одината. Нешто, во последно време. Добро. Во кој филм на Милчо Манчевски играше Раде Шербеджија? Пред дождот или прашина? Надвор, врне разум. Мислам дека беше пред дождот. Така е, добро мислиш. Да. Го играше Александар Кирков. Да. Седмо и последно, кое е најголемото животно од семејството на мачките? Лавот или тигарот? Па јас сум во хороскоп лав. Секој пат викам дека сме цареви на животните. Мислам дека е лавот, или? Па, мислам дека е тигарот. Тигарот? Да. Сибирскиот тигар е најголемата мачка. Заедно со пашката е долг скоро 4 метри, висок до 120 сантиметри, а некои единки тежат и до 400 килограми, но ја ќе кажам чиста десетка. Ако сакаш поништи го испитот, па што сакаш? Нека биде еден аплаузот. Браво, браво. Драги мои гледачи, не знам колку знаете, сега ќе ви каже нашиот гостин на колку инструменти свири. Па свирам на неколку инструменти. Кавал, знам. Кавал, гајда, зурла, хармоника. Хармоника. И... А гитарче нешто? Јас, гитарче помалку, не можам да кажам дека тоа е. Иначе на овие инструменти, значи се што е поврзано со мојата музика во врска со снимањето, живите настапи, значи ги користам и тоа можам да го кажам како свирење. Сето остана тоа е така чепкање малку отстрана. А дали донесов едно кавалче? А кај е мојот инструмент? А мислам дека има тука еден инструмент. Каде е тарабуката? Тарабука барем ако ништо
е, тука сме, ке ја земеме тарабуката и веднаш да почнем. Што ќе освириме нешто? Што сакаш да освириме? Дај, фал. Е, колку да... Не можам сега да взимам гитара или бас гитара. Кај ќе се включиме тука сега? Да видиме. Може? Може. Нека стои тарабуче овдека. Јордан, стварно професионалец, техника на завидно ниво, одлично. Кажи ми, гајдата која свириш, дуеш или само со гајдарката? Ја, ја дувам. Ја дуваш? Да, да, да залечи баш онака како, како пеца. Колку отприлика ти трае концерт? Два саата, два и пол, зависно од па... расположението. И твоја, и на публиката. Зависи од тоа колку треба да пеам. Кај мене се случува да пеам и сакате време за сакате време и по 4 до 5 сати без пауза. На било какви настани, дали приватни вестови, дали концерти кои што ако ми кажат организаторите свири сати 30 минути, јас секој сакам да давам сати 40 минути. Така да не е проблем за мене минутажата, во зависност од тоа колку подолго, толку подобро, бидејќи на подолги стази ми се загрева подобро машината. Знаеш, Јордан, ја порано дур пеев, дур свирев, не е ни битно, и сега ќе дојде некој или ќе се јави на телефон. Драгане, имаме веселба, имаме нешто, само две песни. Мене срце не ме држи само да дадам за две песни. Тие две песни се... Апсолутно, апсолутно. Значи, двете песни е тоа исто како да... Ништо. Само што става, не треба да седеш. Така да, кога ќе ми кажеш исто на мене, да дојдеш две-три песни, реков и да сака да две-три песни, значи јас не ми направил две-три песни, ако не е, барем макар пола, половина час. Малку да направиш и стиму, што ќе направиш со две, со три, ама само да ме видат, па не дојдоме да се гледаме, малце да се направиш стиму. Добре, да. Кажи ми ги плановите сега, како поминавте на Роса? На Роса јас поминав одлично, отпеав уште една моја авторска песна. Песната се вика една единствена, динамична песна која што има така малку и типично фолк елементи, меѓутоа и малку по-модерни елементи. Роса како Роса фестивал, тој фестивал постои 25 години, јубилеј беше оваа година. Настапивме горе долу сите кои што активно работиме кој што нешто значат, кои што нешто значиме. Се гледа дека интересот кај публиката, да бидам реален и искрен, опаѓа. Драстично, драстично. Па ја, на што се должи тоа, најверојатно треба прво самите себе да тргнеме. Мораме да работиме на усовршување на фолклор, на усовршување на сите ликови кои што се појавуваат во фолклор, бидејќи останатата естрада од Балканот, без разлика дали е Бугарија, дали е Грција, дали е Србија, за Србија да не зборувам, дали е Косово, дали е Албанија, Хрватска, Босна, значи сите некако одат напред, ние си стоиме во место, а имаме толку квалитетни пејачи, квалитетна музика, но јас секогаш велам, ние играме, ја дригламе топката, кога ќе дојде да дадеме гол, се откажувам. Да. И велиме повеќе да играме. Абе дај гол, после направи пауза. Не, не, не. Некако, како да... Пак ќе кажам, мораме да бидеме по-професионални. Тоа едно и второ, јас, бидејќи работам на телевизија толку години, мислам дека македонските пејачи воопшто не се на почитувани меѓу телевизиите за гостувања, за такви работи. Многу е опаднат интересот кој што кажа. Не знам зошто е тоа така, меѓутоа треба да се цврти на опачки работи. Кривицата, сепак, виновниците, јас прво ќе ги барам во нас, по кој што спаѓам и јас, без разлика дали јас сум поголем или подолг.
ако ние сме професионални, ако си работиме работа како што треба, како што личи за 2018-2019 година, велики ние можеме ние да го тераме истиот темп како во 96. Се менуваат луѓето, се менува начинот на живот и тоа е процес кој што ние не можеме да го да останеме 20-30 години назад. Мораме да одиме напред. Така мора да оди и музиката напред. На, значи, времето на аматеризмот, времето на тоа малку ќе дадам, а многу ќе земам. Помина. Тоа е поминато. И тие што сме неколку, кои што мислам дека работиме прилично професионално, сепак се издвојуваме и сепак е обстануваме некако. А сето останато може би само го ја заматува целата вода. Ако останеме барем 5 до 10, ќе знаеме, еве, тие си 10, меѓутоа тие се топ. Останато тоа е... Но има многу, да речам, залутани типови кои што сакаат да направат нешто и секој има и треба да добие шанса да направи нешто, меѓутоа ако вие за 5 години не направите ништо, значи не ве бидува. Така е. Значи се дава шанса еднаш, два пати, три пати, меѓутоа ако после тоа не се покажете нема тука, значи не вие местото таму. Сосема го прав. Јордан, сега да запееме нешто, ние ќе ти пуштиме еден плейбек, барем автобус малце да запееш за нашите гледачи. Може. Која песна сакаш не ни при сега ќе пуштиме ни една песна. Сите се твои, така да текстовите си ги знаеш. Драги мои, бидете тука, сега ќе ви пее Јордан во нашиот автобус. Со возраста кај многу мажи се појавуваат проблеми со простатата. Често будење со неочекувана потреба за мокрење, слаб млас, болно и отежнато мокрење. Ако се тоа ви е познато, земете го новиот Простамакс за максимална заштита на простатата. Простамакс содржи ефикасна комбинација на три екстракти со максимално дејство и селен. Тие го помагаат намалувањето на зголемената простата и ја намалуваат потребата од често ноќно мокрење. Простамакс, максимална заштита за простатата. А да, и придонесува за зачувување на сексуалната активност. Од Фортекс. Врвни домашни колачиња. Сандеј и секој ден е празник. Време е за вашата омилена наградна игра. 300 дена, 300 телевизори, секој ден по еден. Плюс велосипеди, микробранови, правосмукалки и многу други награди. Погледни во кесичките и провери која од овие награди може да биде твоја. На здравје кафе со Елит кафе. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Масло за јадење бисер во сите маркети близко до вас. Масло бисер. Квалитет што се бара. Произведува и полни. Алмакс Струмица. Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Пакувај се за нова година со Савана. Одиме во Рим со авион, по цени од 379 евра. Или во Париз со автобус со Виена, Братислава, Прага, Милано и Верона од само 289 евра. А за само 185 евра, одиме во Верона и Венеција, заедно со езерата на Италија и градовите на Енцо Ферари. Не размислувај и пакувај се за нова година со Савана. Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености. И најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица.
Со возраста кај многу мажи се појавуваат проблеми со простатата. Често будење со неочекувана потреба за мокрење, слаб глас, болно и отежнато мокрење. Ако се тоа ви е познато, земете го новиот Простамax за максимална заштита на простатата. Простамax содржи ефикасна комбинација на три екстракти со максимално дејство и селен. Тие го помагаат намалувањето на зголемената простата и ја намалуваат потребата од често ноќно мокрење. Простамax, максимална заштита за простатата. А да, и придонесува за зачувување на сексуалната активност. Од Фортекс. Е сега, Јордан ќе ни пее една песна која се вика «Еднаш вака слава». Јордан, повели автобусот целојот твој и со шоферот. Ајде! Че снимено во Струмица, во еден убав комплекс, хотел Ливоров. И невеста имаш таму? Има и невеста, има доста статисти, оркестрата Гушеви, така да тоа е едно од песните кои што... Одлично, весела, ја мислам дека ако погодиш по свадби овака, колку пати те бара? Па едно, два, три пати сигурно мора да сврати оваа песна, а и што мерам, имам баво едно десетина пати. Да. Сите остават. Има доста песни во мојата пеперка, кои што за моја среќа,
почнуваат да живеат меѓу луѓето. Бидејќи сме при крајот на нашата емисија, толку ни е времето, околу 35 минути, бидејќи и веќе декември месец, какви се плановите за нова, па и по нова година? Да, можеби па така натаму. Имав јас неколку понуди за надвор од Македонија, меѓутоа бидејќи на 3 имам веќе да кажам 3 јануари на приватна веселба кој што морам да бидам во Македонија. И некако се одложив, да, некако ќе ми беше се на брзина да се вратам, а на 4 веќе имам јануари настан во Италија. Така одлучив за нова година да бидам овде. Се уште се бара кој е место, да. Имам 2-3 понуди. Наскоро во текот нови денови ќе биде објавено точно. Не би сакал сега да кажам, бидејќи зависи како ќе една вечер ќе бидеш. Една вечер, да. Малце се одмориш, малце да. Дома. Да. Па доволно е една вечер. Некако нова година не е таа што беше. Не е таа што било пред 20 години. Да, да. Така да доволно е таа една вечер да биде како што треба. Добро, тоа е тоа. Што да кажам, ти се заблагодарувам и посакувам најголем, ако може да биде поголем успех од ова, но она што ти го посакувам, да ги отвориш портите во Гранд Продукција, да им покажеш како треба да се пее, како треба да на естрада да се действува од стилот, од начинот на интерпретацијата, од оноа како ти тоа го изведуваш на сцена, стварно треба многу да учат од тебе. Ја не ти го кажувам ова, бидејќи сам истата браша, па го знам. Себи го као комплимент, ама лично од мене. Да, благодарам. Пошто ги другите, ја шо ти речам и попу црква да знаеш дека е така. Знам, вие сте искусен човек, искусен професионалец, поготово во оваа работа. Се надевам дека ќе се надминам самиот себе. Јас веќе едно-две години морам да признам дека се гушам кај нас. Од премногу, да. Тоа е тоа. Генерално, тука се врти целата наша приказна, како македонски изведувачи. Толку е пазарот, толку е публиката, толку е диаспората. Так. И цело време барав и барам нешто ново, нешто кој дополнително ќе ми го врати. Тој адреналин кој го имав на почетокот од мојата кариера, кога реков, е, сега ова ќе го направам, ова ќе го направам. И стигнав до едно ниво кај што повеќе нема што да правам. И се надам дека еве тие нови чекори во кои што следуваат, ќе отворат некои дополнителни врати кои што ќе ме надградат прво самиот себе, јас да бидам лично задоволен и среќен, бидејќи ако човек си ја работи работата со љубов, ако е задоволен од тоа, нема шанси да нема така, успех и тоа да не биде забележено. Тоа е точно. Ова е емотивна работа и публиката навистина, ако зрачите со енергија и со елан, тоа го забележува. Ако не зрачите со енергија и со елан, тоа нема да успее. Точно така. Јордан, на крајот сме да те поздравам, да ти се благодарам што директно од радио, што е специјално за оваа емисија. Автобус е автобус. Емисија си емисија, па, ама и ова да го, као искуство да го имаш. Ова беше одлично. Па ке пише още некоја биографија да знаеш, и во автобус се возев, имав емисија. Одлично патување и да ви сте не беше, ова е најдоброто VIP патување во автобус. Подобро не може да ви. Така е. Драги мои гледачи, тоа беше Јордан Митев, најголемата македонска звезда во моментот, а и од сега па натаму, уште со поголеми успеси. Се надевам дека ви беше интересно. Јас ке си го поздравам Јордан и ќе го испратам од нашиот VIP автобус, а вие останете ми здраво и живо. Чао!